Здраво, дечки. Сите знаете, затоа ја дрзам оваа елка, дека наскоро ни стигнува новата година. Но елката ќе ставиме ние нормално на страна, а ние ќе си продолжиме со темата за денеска, а тоа е поезијата на социјалните мрежи. Јас одлучив да пишувам на социјалните мрежи заради корона кризата, која не ни даваше многу простор, само да седиш у четири ѕида затворен. Белја. Голема белја. Но на белјата јас се одлучив да се борам со убавата мисла. Затоа се го основав Фейсбукот, сменив тоа што постирав до тогаш и почнав да постирам песни. Да, па отворив YouTube канал, па на Инстаграм во форма на слика, за на крај да отворам TikTok. Да, за поезија. Пошто поезијата ни помага да преносиме големите граници и да ја видиме поубавата страна на животот. Токму и тоа беше првиот повод. А понатаму, што следуваше, тоа беше уживање. Секогаш кога го правам тоа, јас не само што уживам, него се давам сѐ од самиот себе си. Така да сметам дека треба да сакате добра поезија, затоа што таа ве води во небесниот шир и ви дава еден голем елан за некаков напредок. На мене ми беше напредок она што го правев. Можеби ова што го зборев веќе поназад или нанапред, беше доста нелогично, но сакам да ви ја доближам големата слика за поезијата, која што е двигател во едно наше општество.